Струмичани од утринава се собраа во храмот на Светите 15 Тивериополски свештеномачиници за да го одбележат патронот и заштитникот на градот. Греѓаните велат дека секоја година доаѓаат на овој ден да се поклонат пред светите маченици кои животот го дале за Христа. Па секоја година доаѓаме, тоа е празник на Струмица, Тивериополските маченици, и они се спасиле нас од разни незгоди таму ваму и празник, голем празник за Струмица. Добар ден, секоја година ли доаѓате на овој празник? Да, секоја година, синче ми, това за сите за здрава. Много убаво. А јас со тие идам ваги дина. Иначе убаво. Тука не сум бил тај круг, сега сакам да видам. Иначе сум од Раборци. Фала ви. Да, да, идеме. Много убаво. Так, од и ваши баби, прабаби доаѓале тука од Струмица што биле се негови споменот на светот. Да, точно. На Светата Божествена литургија чино началствува епископот Полјански Јаков и митрополит Брегалнички Иларион. Господин Јаков истакна дека Струмица треба секогаш да го чествува подвигот на Светите 15. Видете, за православниот свет, значењето на Свети 15 маченици, како и на сите други маченици, но нешто го реков синоќа на вечерната богослужба е дека за нас, струмичани, Светите 15 имаат огромно значење. Оти ни го посведочија единствениот оно, единственото нешто кое што има смисла во овој свет, тоа е Богочовекот Христос, ни посведочија дека трагедијата на човештвото е надмината, смртта, дека Христос на вистина воскресна, дека нашиот Бог е жив и ние живи ќе бидеме. Од тука и сите маченици во црквата се сведоци на воскреснатиот и на воскресенијето. Така да, како и секоја година и оваа година, ги замоливме тие својата битка ја извојува, својата победа исто така извојува, да бидат наши молитвени застапници пред бесмртниот Бог и ние да останеме цврсти и утврдени на тесниот пат кон Царството Божјо и да го посведочиме оној за кого што тие умре во овој свет. Тоа е нашата должност како христијани и како духовни чеда на Светите 15 Тивериополски свештеномаченици. Митрополит Иларион истакна дека Струмица треба да е посебна горда што тука живееле и свој придонес за развој на духовноста дале овие светители. Тоа е чудо Божјо, а Бог преку нивните свети молшти направи многу чуда, многу исцеленија и многу поверуваа во Христа. И денеска, иако ние не ги гледаме со нашите материјални очи, но тие се присутни меѓу нас. Присутни се во овој град и во овој крај, во татковината наша и насекаде во светот, му се молат на Бога за сите луѓе и сите ги повикуваат да ја спознаат вистината и вистинскиот Бог и да се научат да одат по патот на вечноста и на Царството Небесно. Годинава новото кумство од Даниела и Митко Дуневи го презедоа Викторија и Љупчо Јовановски.